Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Излеа некогаш Господ од Господа дож од оган и ги спали содомјаните, кои со беззаконија го гневеа. А ти, о душо, огнот на гената го разгоре во кој ќе гориш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Разберете и видете дека јас сум Бог кој срцата ги испитува, помислите ги замолкнува, делата ги разобличува, гревовите ги спалува и му суди на смирениот, бедниот и беспомошниот. Преподобна Мајко Марије, моли го Бога за нас. Рацете твои ги подаде кон милосрдниот Бог Марије, во бездната на злото пропаѓајќи, а Он и тебе, како некогаш на Петар, човеколюбиво раката божествена ти ја подаде, барајќи го на секој можен начин обраќањето твое. Преподобна Мајко Марије, моли го Бога за нас. Со сета усрдност и љубов кон Христа притекна, од стариот пат гревовен одвратувајќи се, во пустини непроодни си се хранела и неговите божествени заповеди во чистота ги исполни. Преподобен отче Андреј, моли го Бога за нас. Го гледаме човеколюбието на нашиот Бог и Владика, та пред скончанието со солзи да му припаднеме повикувајќи: По молитвите на Свети Андреј, Спасителу, помилуј не. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Беспочетна, несоздадена Троице, неразделна Единице, прими ме мене кој се каам и спаси ме мене грешниот. Твое создание сум, не презирај ме, но смилувај се на мене и од огнот на осудата избави ме. И нине и присно и во веки веков. Амин. Пречиста Владичице Богородице, надеж на сите што ти притекнуваат и пристаниште на оние што бура ги носи, смилостиви го и кон мене со молитвите твои милостивиот твој Син и Создател. Утверди, Господи, на камени заповедей Твоих, погибшеся сердце мое, яко един свят еси и Господ. Утверди, Господи, на камени заповедей Твоих, погибшеся сердце мое, яко един свят еси и Господ. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Излеа некогаш Господ од Господа дож од оган, и ја изгоре земјата содомска. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. На гората спасувај се, душо, како праведниот Лот, и во сигур засолни се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Бегај од пламенот, о душо, бегај од огнот содомски. Бегај од истребувањето на огнот божествен. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ти се исповедам Тебе со Спасителу, згрешив, Ти згрешив, но ослободи ме и прости ми како благоутробен. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Пред Тебе единствениот згрешив. Згрешив повеќе од сите, Христе Спасителу, но не презирај ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ти си добриот пастир, мене јагнето побарај ме, и заблудениот не презирај ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Возљубен мој Исусе, Ти си Создател мој, во Тебе, Спасителу, јас ќе се оправдам. Света Тројце Боже, помилуј не. О Тројце Единице Боже, спаси не од прелести, искушенија и неволји. Пресвета Богородице, спаси не. Радувај се, богоприемна утробо, радувај се, престолу Господов, радувај се, мајко на животот наш. На каменот на заповедите Твои утврди го расколебаното срце мое, зашто единствен си свети Господ. На каменот на заповедите Твои утврди го расколебаното срце мое, зашто си единствен свети Господ. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Извор на животот во Тебе стекнав, победителу на смртта, затоа пред скончанието со сето срце Ти повикувам: згрешив, очисти ме и спаси ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се угледав, Спасителу, на оние што во времето на Ное блудствуваа и ја наследив нивната осуда во потопот истребување. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Згрешив, Господи, Тебе Ти згрешив, очисти ме, зашто нема таков меѓу луѓето што Ти згреши, ако го јас не го надминав во гревовите. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. На Хам, таткоубиецот, си се угледала, душо. Срамот на ближниот не си го покорила, враќајќи се и наназад не гледајќи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Благословот Симов не си го наследила, душо бедна, ниту си примила како Јафет пространо наследство на земјата на простувањето. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Излези од земјата Харан, од гревот, душо моја, и оди во земјата каде што тече вечно животонетление, што Авраам ја наследи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си чула за Авраам, душо моја, кој некогаш земјата на татковците свои ја остави и дојденец стана, на ревноста негова угледај се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Откако патријархот под дабот Мамвриски ангелите ги угости, во староста ветеното го наследи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Исак, бедна душо моја, како нова жртва, разбери го, тајно на Господа принесена, и угледај се на ревноста негова. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си слушнала за Исмаил истеран, како рожба на робинка, внимавај, душо моја, и ти слично да не пострадаш, на сладострастие предавајќи се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се угледа, душо, на древната Египќанка Агара, кога доброволно робинка стана и го роди новиот Исмаил дрскоста. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си ја запознала, душо моја, Јакововата лествица, која се покажа од земјата до небесата. Зошто не го избра сигурното скалило благочестието? Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Угледај се на свештеникот Божи, царот Мелкиседек, одделен од светот и од животот среде луѓето, кој на Христа праобраз е. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Не биди, душо, столп од сол скаменета, свртувајќи се наназад, примерот содомски нека те исплаши и горе во сигор спасувај се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како Лот од пожарот, од гревот, бегај, душо моја. Бегај од Содом и Гомор, бегај од пламенот на секоја бесловесна желба. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Помилуј, Господи, помилуј ме, ти повикувам, кога со ангелите твои ќе дојдеш, секому да му дадеш според делата негови. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Не отфрлај ги молитвите на оние што ти пеат, Владико, но смилувај се, Човеколюбче, и дај им простување на оние што со вера за прошка молат. Преподобна Мајко Марие, моли го Бога за нас. Обземен сум од бура на виор гревовен, но самата ти, Мајко, спаси ме сега. И во пристаништето на божественото покаяние воведи ме. Преподобна Мајко Марие, моли го Бога за нас. Твоите смирени молитви принеси ги сега, преподобна, кон милостивата Богородица, со застапништвото Твое да ми ги отвори божествените порти. Преподобен отче Андре, моли го Бога за нас. О Андреј Критски првоначалнику, прекрасен познавачу на тајната на покајанието, дарувај ми и мене по молитвите Твои прошка на долговите. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Единице проста, несоздадена, природо беспочетна, во три ипостаси славена, спаси не нас, кои со вера и се поклонуваме на крепоста Твоја. И нине и присно и во веки веков. Амин. Безвремениот Син на Отецот, во времето безмажно го роди, Богородице, о чудо необично, остануваш дева доејќи. Утврди, Господи, на камени заповедей Твоих, подвигше ся сердце мое, яко един свят еси и Господ. Пак и пак во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Спаси, помилуј, запази не, Боже, со Твојата благодат. Господи, помилуј. Светата, пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и секогаш Дева Марија. Пресвятая Богородице, спаси нас. Свети самите себе еден друг и сиот наш живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Зашто Ти си наш Бог и Тебе слава ти поднесуваме, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во веки веков. Амин. Неагие светилници богозрачни, апостоли Христови, просветлете не во темнината на животот, заводем благообразно сега да чекориме, со светлината на воздржанието ноќните страсти да ги изгониме и ликувајќи светлите страдања Христови да ги видиме. присно и во веки веков. Амин. Неспознатливиот Син Божи Слово, кој неизречиво и надумно од Тебе се роди, моли Го, Богородице, со апостолите, вистински мир на вселената да и подари, и пред скончанието наше прошка на гревовите да ни дарува, и заради совршената благост Своја да не удостои нас слугите Твои со Царството Небесно. Услыша пришествие Твое, Господи, убояся, яко пождеши родитися, и человеком явитися, и глаголаше: Услыша слуг Твоих, убояся, со силе Твоей, Господи. Не агие. Услыша, Господи, смотрения Твоего таинство, разумей дела Твоя и прослави Твое божество. Свети апостоли, молете Го Бога за нас. Во воздржание живејќи, просветлените апостоли Христови, со застапништво божествено, времето на воздржанието ни го ублажувај. Апостоли, молете Го Бога за нас. 12-та струната хралба, божествениот собор на учениците, чесна спасителна запеа и лукавото пеење го раздеа. Свети апостоли, молете Го Бога за нас. Со дожд духовен се под сонцето напоивте се, блажени, и сушата на безбожието ја изгонивте. Пресвета Богородице, спаси не, Пречиста Дево, Родителке на оној што смирената природа ја вознесе, спаси ме мене смирениот, кој високоумно живее. Свети апостоли, молете Го Бога за нас. Сечесен апостолски собору, на Создателот молитви принесувајќи му, моли помилувани да бидеме ние, кои те славословиме. Апостоли, молете Го Бога за нас, како работници апостоли, Христовици од свето Словото Божествено го благородите, плодоите секогаш нему принесувајте му ги. Свети апостоли, молете Го Бога за нас. Навистина возљубено лозје Христово станавте, зашто духовното вино на светот му го источивте. Пресвета Богородице, спаси не. Радувај се, престолу обнозрачен, радувај се, светилнику светлоносен, радувај се, горо осветена, кивоту на животот и на светињата на светите зеление. Услыша слово Твое и упояся, слава силе Твоей, Господи. Услыша пророк пришествие Твое, Господи, убояся, яко хоштеш и од деви родитися, и человеком явитися, и глаголаше: Услыша звук Твой и убояся, слава силе Твоей, Господи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Делата Твои не презирај ги, созданието Твое, не превидувај го, Судио праведен. Иако јас како човек повеќе од сите Ти згрешив, Човеколюбче, но Ти Господ на се, влас имаш гревовите да ги простуваш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се наближува крајот, душо, се наближува, а ти не се грижиш и не се подготвуваш. Времето се скусува, стани, судијата е близу пред вратата, како сон, како цвет времето на животот поминува. Зошто везден се огорчуваме? Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Вразуми се, о душо моја, размисли за делата што си ги сторила. Принеси ги пред лицето Твое и со капки солзи облеј ги. Кажи му ги смело делата и помислите на Христа и оправдај се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Нема во животот ниту грев, ниту дело, ниту злоба, со кои јас, Спасителу, не згрешив, со ум, со збор, доброволно, со намера и мисла, и на дело згрешив, како никој друг никогаш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Затоа и прекорен бев, затоа и осуден бев, бедниот јас, од совеста моја, од која ништо на светот поизмачувачко нема. Судио, Избавителу мој, кој ме знаеш, поштеди ме и избави ме и спаси ме мене, слугата Твој. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Лествицата која во дамнина великиот патријарх ја виде, обра се, душо моја, на дејствено искачување и умствено издигнување. Затоа, ако сакаш дејствено и разумно и во созрцание да живееш, обнови се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Лишувајќи се патријархот, дневната омарнина ја претрпе и ноќниот студ го поднесуваше. Секојдневно заработуваше, стадата ги пасеше, се трудеше и служеше за двете жени да ги добие. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Двете жени свати ги како дејствување и разум во созрцание, дејствувањето како Лија многодетната, а разумот како Рахилја трудолюбивата, зашто без труд, душо, нема ни дело, ни созрцание. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Бегај, о душо моја, труди се како некогаш великиот патријарх, да стекнеш дејственост со разум, да станеш ум што Бога го гледа и да го достигнеш незалезниот примрак, во созрцание стекнувајќи ризница голема. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Великиот патријарх пород даде од 12 патријарси и лествица на девственото искачување, душо моја, таинствено ти утврди децата како основа и скалила како искачување премудро ги положи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се угледа, душо, на Исав омразениот, на измамникот твој му го продаде првородството, на првата убавина и од татковскиот благослов се лиши. Два пати се прелажа бедна со дела и со разум, затоа сега покај се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Исав се нарече Едом поради својата силна похотлива нарав, зашто секогаш беше од невоздржание распалуван и со сладострастие осквернуван. Едом беше именуван, што значи распалување на душата греволюбива. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. О душо моја, слушајќи за Јов, кој на буниште се оправда, не ревнуваше во храброста негова, истрајност немаше во се што научи, позна и искуси, нетрпелива се покажа. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Оној што некогаш на престол седеше, сега гол и покриен со рани на буниште лежи. Оној што беше многудетен и славен, одеднаш бездетен и бездомен стана. Буништето за палата, а раните за бисери ги сметаше. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Човекот со царско достоинство, со круна и во порфир облечен, многуимотен и праведен, изобилувајќи со богатство и стада, од ненадеж осиромаши и од богатството лишен беше и од царската слава. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иако праведен и непорочен, тој повеќе од сите беше, не ги избегна замките и лагите на лукавиот. Ти пак, бедна душо, бидејќи греволюбива, што ќе сториш, ако нешто слично тебе те снајде? Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Плотта ја оскврнив, духот го извалкав, си од рани се сторив, но како лекар, Христе, обете исцели ги преку покајанието мое, изми ме, очисти ме и побел од снег покажи ме, Спасителу мој. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Распнат за сите, си ги положил телото и крвта твои слове, телото за да ме обновиш, а крвта за да ме измиеш, и духот си го предал, Христе, за да ме приведеш при родителот твој. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Среде земјата спасението го изврши за да се спасиме, милосрден. Доброволно на крстот беше распнат, Едем затворен се отвори, а вишната и нижната твар и сите народи спасени тебе ти се поклонуваат. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Купел и питие да ми биде крвта од ребрата твои, кои водата на простувањето ја излеа, за двојно да се очистам, помазувајќи се и пиејќи, зашто животворните слова твои слове помазание и питие се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Лишен сум од одајата брачна и од свадбата и од вечерата, светилникот изгасна, зашто елеј снема, портите се заклучија, додека спиев вечерата се изеде, а јас со врзани раце и нозе надвор сум исфрлен. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Црквата путирот го стекна живоносните ребра твои, од кои две реки ни потекоа, простување и познание како праобраз на двата завета, стариот и новиот, Спасителу наш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Времето на животот мој е кратко и со болести и лукавства исполнети, но во покаяние прими ме и вразуми ме, за да не станам плен и храна демонска, Спасителу, самиот Ти помилуј ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Човек сум со возвишени зборови, а по срце суров, вообразен и суетен. Но со фарисејот не осудувај ме, туку смирението на митарот дај ми го, единствен милосрден и судио праведен, и со него вброј ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Знам, милосрден, дека згрешив и го обесчестив садот на плотта моја, но во покаяние прими ме и вразуми ме, за да не станам плен и храна демонска, Спасителу, самиот Ти помилуј ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Самиот на себе идол си станав со страстите на душата моја и напакостив, милосрден, но во покаяние прими ме и вразуми ме, за да не станам плен и храна демонска, Спасителу, самиот Ти помилуј ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Гласот Твој не го послушав и на писмото Твое не внимавав, законодавецу, но во покаяние прими ме и вразуми ме, за да не станам плен и храна демонска, Спасителу, самиот Ти помилуј ме. Преподобна Мајко Марија, моли Бога за нас. Во тело божествено, во тело бестелесно живеејќи, од Бога навистина голема благодат прими преподобна, затоа те молиме, застапувај се за оние што верно те почитуваат и со молитвите Твои од секаква напаст избави не. Преподобна Мајко Марија, моли Бога за нас. Пропаѓајќи во бездната на големите беззаконија, не остана во неа, Марие, но со мисла возвишена и подвиг преславен брзо се искачи до добродетел совршена и ги восхити ангелските чинови. Преподобен отче Андреј, моли Бога за нас. Андреј, пофалбо на отците, со твоите молитви не престанувај да се застапуваш за нас пред Пребожествената Троица, за да се избавиме од секоја мака. Ние што со љубов за божествен застапник те призиваме, себлажен украсу критски. Слава на Отцу и Сину и Святому Духу. Неразделно по суштина, неслеано во лица, те богословам, едно троично божество. И како на едно царствено и сопрестолно ти воспевам песна велика, во висините три пати воспевана. И ниќе и присно и во веки веков. Амин. И раѓаш и девствуваш, и во обете по природа остануваш дева, од тебе родениот го обновува законот на природата, а утробата неповредена раѓа каде Бог благоволи, се победува поредокот на природата, зашто он чини се што ќе посака. От нощи утреннюю жда, Человеколюбче, просвети, молю ся, и настави мене на повеления Твоя, и научи мя, Спасе, творити волю Твою. От нощи утреннюю жда, Человеколюбче, просвети, молю ся, и настави мене на повеления Твоя, и научи мя, Спасе, творити волю Твою. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Во ноќи го минував секогаш животот мој, зашто ноќта гревовна, магла и темнина длабока ми беше, но Ти, Спасителу, за син на денот покажи ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Нарувим, огледувајќи се бедниот јас, дело беззаконско и противзаконско извршив, против Бога Вишниот, кога ја осквернив постелата моја како тој татковата. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ти се исповедам Тебе, Христе Цару, згрешив, згрешив како некогаш браќата, кои го продадоа Јосиф, плодот на чистотата и целомудрието. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Праведната душа од сродниците беше врзана во ропство, беше продаден слаткиот, како праобраз Господов, а ти, душо, сета на твоите зла си се предала. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. На Јосиф праведниот и целомудрениот со умот угледај се, бедна и развратна душо, и не осквернувај се со желби бесловесни секогаш беззаконувајќи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ако во јама некогаш Јосиф поживеа, Владико Господи, Ти беше праобраз на Твоето погребение и воскресение, а јас кога вакво нешто ќе Ти принесам? Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си слушнала за кошничето Мојсеево, душо, од водите, од длабочините речни носено, како во палатата некогаш бегаше од злите дела на заповедта фараонова. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ако си слушнала за целомудреното дело на бабиците, кога машките новороденчина убивани беа, бедна душо, сега, како на великиот Мојсеј премудроста доилка нека ти биде. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Великиот Мојсеј го порази Египќанинот, а ти, бедна душо, не си го умртвила умот како тогаш, кажи, со покаяние ќе се населиш во пустината на страстите. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Во пустината се насели великиот Мојсеј, ајде тогаш, душо, угледај се на животот негов, за и ти да го созерцуваш богојавлението во капината. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Размислувај, душо, за жезолот Мојсеев кој удира по морето и длабочината ја згуснува како праобраз на крстот божествен, со кој ти можеш велики дела да сториш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Арон му принесуваше на Бога оган чист и непорочен на Офни и Финис, од Бога оттуѓени, како и ти, душо, му принесуваа живот осквернет. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Имав нарав лута како фараонот зол, владико Јани и Јамври, со душа и тело и со ум потопен, но ти помогни ми. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Со кал умот го соединив бедниот јас, изми ме, владико, те молам, со бањата на солзите мои како снег, обели ја облеката на плотта моја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ако делата мои ги испитам, Спасителу, гледам дека секој човек во гревовите го надминав, зашто во незнаење, умувајќи згрешив, а не од незнаење. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Поштеди го, Господи, поштеди го созданието Твое, згрешив, прости ми, зашто Ти си само чист по природа и никој друг освен Тебе без нечистотија не е. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иако Бог Ти заради мене обличјето мое го зеде и чудеса покажа, лепрозните ги исцелуваше и раслабените ги укрепуваше, на крвоточивата пак течењето и го запре, Спасителу, со допирот на ризата Твоја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Угледај се на крвоточивата, бедна душо, поитај, допри се до облеката Христова, за од раните избавена да бидеш и од Него да чуеш: верата твоја те спаси. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Угледај се, о душо, на згрчената жена, приди и припадни пред нозете Исусови, за да те подигне и право да одиш по патеките Господови. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како длабок кладенец, Владико, источи ми вода од пречистите жили Твои, за како Самарјанката, пиејќи од неа, да не ожеднам повеќе, зашто Ти ги излеваш потоците на животот. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Солзите мои Силоам да ми бидат, Владико Господи, зениците на срцето да ги измијам и со умот да Те видам Тебе, Светлино предвечна. Преподобна Мајко Марие, моли го Бога за нас. Со желание неспоредливо се блажена на животворното дрво, посака да му се поклониш и со исполнување на желбата удостоена беше. Затоа удостои ме и мене вишната слава да ја достигнам. Преподобна Мајко Марие, моли го Бога за нас. Минувајќи ги водите Јордански, безболен спокој за телото најде, кога избега од насладата на похотта, од неа и нас избави не, преподобна, со молитвите Твои. Преподобен отче Андре, моли го Бога за нас. За пастир прекрасен избран беше Андреј Богомудар, со љубов голема и страв Те молам, по молитвите Твои спасение и живот вечен да добијам. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Тебе, Троице, Те славиме, единствениот Бог, свет, свет, светци, Отче, Сину и Духу, проста суштино, единице, секогаш со поклони чествуван. И нине и присно и во веки веков. Амин. Нетлена, безмажна Мајко и Дево, од Тебе во смесата моја се облече Бог, кој вековите ги создаде и со себе ја соедини човечката природа. Возопих сям сердцем моим щедрому Богу, и узнишам я от ада преисподняго, и возведе отли живот мой. Солзи од очите мои и воздишки од длабочината искрено Ти принесувам, Спасителу, со сето срце повикувајќи: Боже, Ти згрешив, очисти ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си отстапила, душо, од твојот Господ, како Датан и Авирон, но со сето срце за милост повикај, за да не те проголта земната бездна. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како разбеснета јуница, душо на Ефрем, си се вподобила, но како срна чувај го животот од замки, окрилувајќи се со дела, ум и созрцание. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Раката Мојсеева нека не увери, душо, како Бог може животот прокажан со лепра да го избели и очисти, и не очајувај за себе, иако си прокажана. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Далгите на прегрешенијата мои ме потопија од ненадеж, Спасителу, штом се вратија наназад како некогаш Црвеното море Египќаните и коњаниците. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Неразумен избор направи, душо, како некогаш Израилот, зашто наместо божествената мана, безумно ја избра сластолюбивата ненаситност со страсти. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Свинското месо и котлите и храната египетска ја ценеше повеќе од небесната, душо моја, како некогаш неразумниот народ во пустината. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си ги предпочитала, душо, кладенците на мислите хананејски, наместо изворот од карпата, од кој како од чаша река на премудрост и потоци на богословие се излеваат. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Кога слугата твој Мојсеј по карпата со жезолот удри таинствено, ги предизобрази животворните ребра твои, Спасителу, од кои сите ние вода на животот црпиме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Испитаја, душо, истражија како Исус Навин, која и каква е ветената земја и со благозаконие насели се во неа. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Стани и со телесните страсти војувај, како Исус со Амалика и гајците, секогаш победувајќи ги измачувачките помисли. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Бог заповеда, душо, да ја поминеш природата на времето што тече, како некогаш ковчегот, и да станеш наследничка на ветената земја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како што Петар го спаси кој повика: „Спаси ме и мене, Спасителу, притекни ми и од зверот избави ме, подај ми ја раката твоја и од понорот гревовен изведи ме.“ Помилуј ме, Боже, помилуј ме. За тивко пристаниште те знам, Владико, Владико Христе. Затоа поитај и од непроодниот понор на гревот и очајот избави ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ја сум, Спасителу, царската драхма што некогаш ја изгуби, но запали го светилникот, претечата твој слове, побарај ме и најди ме мене, образот твој. Преподобна Мајко Марие, моли го Бога за нас. За да го изгаснеш пламенот на страстите, Марие, солзи непрестајно лееше со душа расплантена, благодатта нивна дај ми ја и мене, слугата твој. Преподобна Мајко Марие, моли го Бога за нас. Бесстрасност небесна стекна, Мајко, со живот возвишен на земјата. Затоа моли се за нас што те славиме, избавени да бидиме од секоја страст по молитвите твои. Преподобен отче Андреј, моли го Бога за нас. Знаејќи те, Андреј, како пастир критски, застапник и молитвеник за сиот свет, кон тебе притекнувам и ти повикувам: Избави ме, Оче, од бездната на гревот. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Тројца сум проста и неразделена, во лица разделена, и единица сум по природа соединета, говори Отецот и Синот и Духот Божествен. И нине и присно и во веки веков. Амин. Богородице, утробата Твоја Бога ни го роди со образ нам подобен, Него како Создател. Моли го, Богородице, за да се оправдаме по молитвите Твои. Пак и пак по мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Заштити, спаси, помилуј, запази, Боже, со Твојата благодат. Господи, помилуј. Благословена, славна Владичица наша Богородица, секогаш Дева Марија. Пресвятая Богородице, спаси нас. Себе, дух и сиот наш живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Цар на мирот и Спасител на нашите души, Тебе слава Ти поднесуваме, на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш секаде и се исполнува. Гледајќи го отвореното Христово лекувалиште и здравјето што од него на Адам се излева, ѓаволот пострада и ранет беше, во опасност ридаше и на содружниците свои им викаше: „Што да му сторам на синот на Марија? Ме убива Витлеемецот, кој насекаде и се исполнува.“ Кој насекаде и се исполнува. Дај им, Христе, солзи на умиление на оние што сега великиот канон Тебе ти го пеат. Според древното предание, на овој ден го пееме великиот канон, оној навистина најголем од сите канони. Прекрасно и вешто го напиша светиот отец наш Андреј, архиепископ Критски, кој уште се нарекува Иерусалимски. Тој заминал од Дамаск во Ерусалим на 14-годишна возраст, за да изучува граматика и други науки. Како монах, живеејќи преподобно во тикување и многу други списи, слова и канони полезни за духовниот живот и оставил тој на Црквата Божја, покажувајќи се особено надарен за славословни стихотворенија. Покрај многуте други, тој го составил и овој велик канон со неизмерно умиление. Откако ја најде и ја собра секоја повест од Стариот и Новиот Завет, од Адама па се до самото Христово вознесение и апостолските проповеди, тој го состави ова слаткопение. Со тоа тој ја поучува секоја душа ревносно и според своите сили да се угледува на добрите примери од библиската историја, а лошите да ги избегнува и секогаш кон Бога да прибегнува со покаяние, со солзи и исповест и со други богоугодни дела. Впрочем, тој е и толку длабок и слаткогласен, што и најсуровата душа може да ја омекне и кон блажено трезвеноумие да ја покрене, само ако се пее со скрушено срце и благоволение. Бил напишан во времето на великиот патријарх Ерусалимски Софрони, кој го напишал Житието на Света Марија Египетска. И ова житие исполнува со безгранично умиление и на оние што многу згрешиле и сѐ уште грешат, им носи утеха, само ако посакаат да отстапат од злото. А било одредено токму на овој дан да се пее и да се чита од следната причина: бидејќи се ближи крајот на светата Четириесетница, луѓето мрзливи за духовен подвиг да не останат небрежни и да не престанат да бидат целомудрени во сѐ. Затоа великиот Андреј, како учител низ повестите на великиот канон, кажувајќи им ги добродетелите на великите луѓе, како и заблудите на злите, како да сакал да каже дека оние што мажествено се трудат, треба уште повеќе да се поттикнуваат да чекорат напред. А пак светиот Софрони со своето надумно слово ги повикува на целомудрие и кон Бога ги издигнува, за да не потклекнат, ниту да очајуваат оние што некогаш на гревот му робувале. А житието на Света Марија Египетска покажува колкави се Божјото човеколюбие и милост кон оние што со сета своја душа тежнеат да се обратат од поранешните прегрешенија. Наречен е велик канон не само поради самите мисли примери, туку и поради плодноста на неговиот Творец, кој сето тоа прекрасно го сочинил. Додека другите канони имаат по околу 30 тропари, овој канон има 250, и секој од нив оросува со неискажлива сладост. Овој велик канон исполнува со огромно умиление и токму затоа се чита за време на Великата Четириесетница. Овој исклучителен и велик канон из житието за преподобна Марија Египетска, самиот отец Андреј прв ги донел во Константинопол, кога од Ерусалим патријарх Теодор бил, кога од Ерусалимскиот патријарх Теодор бил испратен на Шестиот Вселенски собор. Тогаш тој особено се истакнал храбро борејќи се против монотелитската ерес. Присоединувајќи се кон монашкиот клир на црквата во Константинопол, Новиот Рим, бил поставен за ѓакон и сиропитател. Нешто подоцна станал архиепископ Критски. При едно враќање од Константинопол на Крит, некаде до Ерис во Митилина, се представил во Господа, откако поживеал долго на својот архипастирски престол. По молитвите на свети Андреј: Боже, помилуј не и нас и спаси не. Во Царството Твое спомни си за нас, Господи, кога ќе дојдеш во Царството Твое. Жител на рајот го направи, Христе, разбојникот кој на крстот ти повика: „Спомни ме“, со покајанието негово удостој ме и мене, недостојниот. Блажните бедните по духу, зашто нивно е Царството Небесно. Слушај, кораж, душо моја, за мало и кому Бог му се јави во видение, и кој тогаш од неплодната прими плод наследување на неговото благочестие, да се угледаме. Блажени се оние што плачат, зашто ќе се утешат. Ревнувајќи за Самсоновата мрзливост, душо, ја острижа главата на делата твои, и од сластолюбие на туѓинци го предаде целомудрениот и блажен живот. Блажени се кротките, зашто тие ќе ја наследат земјата. Со осми на челу, туѓинците ги победи, сега свен на сластолюбие стана, но избегнувај, душо моја, да се угледуваш на неговите дела и слабости. Блажени се гладните и жедните за правда, зашто тие ќе се наситат. Варак и Ефтај војсководците, за судии Израилеви избрани беа, а со нив и Девора, со мудрост мажествена, од нивната добродетел, охрабрена душо, укрепувај се. Блажени се милостивите, зашто тие помилувани ќе бидат. Си ја спознала, душо моја, радоста на јагин, кој некогаш со острица дрвена го пробил десницата, спасение донесе. Слушај за острицата преку која крстот ти се преобразува. Блажени се чистите по срце, зашто тие ќе го видат Бога. Принеси, душо, жртва пофална, ревноста како ќерка принеси ја, од ефта Евата почиста, и заколи ги плотските страсти, како жртва на твојот Господ. Сети се, душо моја, на умното Гедеоново, небесната роса собери ја, наведи се и вика во песок водата, која од заморна ти стекнува, следејќи ги словата на писмото. Блажени се гонетите заради правда, бидејќи нивно е Царството Небесно. Осудата на свештеникот Илија си ја навлекла на себе, душо моја, од умот лишувајќи се страсти стекна, како што тој им допушти на чедата негови беззаконија да вршат. Блажени сте вие кога ќе ве срамат и го народот и кога ќе говорат против вас секакви лоши зборови лажно заради мене. Во времето на судиите, душо моја, левито, во гневжената своја на 12-те племиња ја раздели, за да го разумиш беззаконието Вениаминово. Радувајте се и веселете се, зашто голема е наградата ваша на небесата. Мудролюбивата Ана, молејќи се, усните свои ги придвижуваше за славословие, а гласот нејзин не се слушаше, но иако неплодна, роди син достоен за молитви. Спомни се за нас, Господи, кога ќе дојдеш до Царството Твое. Кон судиите се брои рожбата на Ана, великиот Самуил, кој го воспита Армате, во домот Господов воспита, на него угледај, душо моја, и најпрви самата осуди ги делата твои. Спомни си за нас, Владико, кога ќе дојдеш во Царството Твое. Давид избран за цар, царски помазан беше, од рогот со божествено миро. А ти, душо моја, ако царството вично го сакаш, помазај се со мирото на солзите. Помилуј го созданието Твое, милости, смилостиви се на делата на рацете Твои, поштеди ги сите што згрешија, и мене пред најмногу од сите ги презрев заповедите Твои. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, на безпочетниот, на родениот и на оној кој исходи, на Отецот кој раѓа му се поклонувам, родениот Син го славам, Светиот Дух го воспевам, кој со Отецот и Синот сопросветлува. Согрешихом, беззаконовахом. Боже, помилуј ме. Згрешив, беззаконував и го отфрлив повелението Твое, згрешив, во гревови бев зачнат, и на раните свои нови рани додадов, но самиот Ти помилуј ме како милосрден Боже на отците. Помилуј ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. На Тебе, Судијата мој, Ти ги исповедав тајните на срцето мое. Види го смирението мое, види ја тагата моја, погледни ме. Сега на самоосудувањето мое и самиот помилуј ме како благоутровен Боже на отците. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како што Саул некогаш ги загуби ослиците на својот татко и ненадејно царство доби, така и ти, душо, внимавај, не заборавај се, предпочитајќи ја својата скотска похота наместо царството Христово. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иако некогаш богоотецот Давид двојно згреши, прободен од стрелата на прелюбата и поразен со копјето на казната за убиство, самата ти, душо моја, од дела потешки уште повеќе страдаш со желби своеволни. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Давид некогаш на беззаконието беззаконие му додаде, убиството со прелюба, соединувајќи го, и веднаш потоа тој двојно покаяние покажа, но самата ти, лукава душо, полоши дела стори пред Бога, не каејќи се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Давид некогаш песна напиша ко икона со која го разобличи делото што го стори, повикувајќи: „Помилуј ме, зашто пред Тебе единствениот згрешив, Боже на се, самиот Ти очисти ме.“ Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Кога ковчегот на заветот на кола се носеше и кога воловите скршна, Оза за него се допре и гневот Божи го искуси, но бегај од дрскоста негова, душо, и чесно почитувај го божественото. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си слушнала ли за Авеселом, како против природата стана? Ги знаеш неговите нечисти дела со кои тој ја обесчести постелата на Давид, таткото свој, но ти сепак се угледа на неговите страсни и сластолюбиви желби. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Слободното достоинство му го покори на телото твое, и наоѓајќи друг Ахитофел, демонот, душо, на неговите совети се потчини, но нив самиот Христос ги разгроми, за ти сигурно спасена да бидеш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Соломон прекрасниот и со благодатта на премудроста исполнетиот, некогаш пред Бога зло чинејќи од него отстапи, нему ти, душо, со проклетиот твој живот му се вподоби. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Привлечен од сластите на страстите свои се оскверни. Отешкомене на премудроста љубителот и на блудни жени љубителот од Бога се оттуги. А ти, душо, со умот на него се угледа со сладострасни осквернувања. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се угледа, душа, на Ровоам, кој советот татковски не го послуша, како и на злобниот слуга Јеровоам, поранешниот отстапник, но бегај од угледувањето на нив и кон Бога повикај: „Згрешив, смилувај се на мене.“ Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Тешко мене, душо моја, на грозотиите Ахавови се угледа, станувајќи живеалиште на плотски нечистоти и срамен сад на страсти. Но од длабочината твоја воздивни и кажи му ги на Бога гревовите твои. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Илија некогаш два пати направи да изгорат педесетмина Езавелини, кога срамните пророци ги погуби за Ахав да го разобличи, но ти, душо, бегај од угледување на нив и укрепувај се. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Се затвори небото за тебе, душо, и глад за Бога те снајде, како некогаш Ахав, кога не ги послуша зборовите на Илија, тесвиќањецот. Но угледај се на вдовицата Сарепска и душата пророкова нахрани ја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Престапите Манасиеви доброволно ги намножи, душо, и поставувајќи ги страстите твои како мерзосни жртви, гневот на себе го зголеми, но и на неговото покаяние усрдно угледај се и стекнувај умиление. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Кон тебе припаѓам и зборовите мои како солзи ти ги принесувам. Згрешив како блудницата и беззаконував како никој друг на земјата, но смилувај се, Владико, на созданието Твое и повикај ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Образот Твој го погребав и заповедта Твоја нарушив, сета убавина се помрачи, и од страстите, Спасителу, светилникот згасна, но смилувај се, и како што пее Давид, радоста врати ми ја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Обрати се, покај се, откри ги тајните дела, кажи му ги на Бога Сезнајниот. Ти ги знаеш тајните мои, единствен Спасителу, но самиот Ти помилуј ме, како што пее Давид, по милоста Твоја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Исчезнаа деновите мои како сон на оној што се буди, затоа како Езекил плачам на постелата моја. Годините на животот продолжени да ми бидат, но кој Исаија ќе те посети, душо, ако не Бог на сите? Преподобна Мајко Марие, моли го Бога за нас. Повикувајќи кон Пречистата Богомајка, го отфрли поранешното беснило на страстите кое жестоко те мачеше, и разјарениот непријател го посрами, но дај ми сега помош во маката и мене, слугата Твој. Преподобна Мајко Марие, моли го Бога за нас. Оној што си го возљубила, што си го избрала, заради кого телото си го истоштила, преподобна, моли го сега Христа за слугите негови, милостив кон нас да биде и мир да ни подари нам кои го почитуваме. Преподобен отче Андре, моли го Бога за нас. Со молитвите твои на каменот на верата утврди ме, отче Андре, и со страв божествен огради ме, и покаяние подај ми, ти се молам, и од замките на непријателите што ме гонат избави ме. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Тројце проста, неразделна, едносушна и една природо светлине и светлина и Тројца свети, и едно свето се воспева Бог Тројца. Затоа и ти, душо, запеј, прослави го животот и животите, Бог на се. И нине и присно и во веки веков. Амин. Те благословуваме и те се поклонуваме, те воспеваме, Богородителке, зашто едниот од неразделната Тројца, Христос Бог, го роди, и нам кои на земјата сме самата, сето небесно ни го откри. На беспочетниот Цар на славата, пред кого треперат силите небесни, пејте му, свештеници, и превознесете го, народи, во сите векови. Свети апостоли, молете го Бога за нас. Како искри на оган невештествен, изгорете ги вештествените страсти мои, апостоли, разгорувајќи ја сега во мене жетта за љубов божествена. Свети апостоли, молете го Бога за нас. Благогласните труби на Словото да ги чествуваме, со кои неутврдените ѕидини вражи паднаа, а бедемите на богопознанието се утврдија. Свети апостоли, молете го Бога за нас. Апостоли Господови, храмови осветени, урнете ги идолите на страсната моја душа, вие кои храмовите и столбовите душмански ги разурнавте. Пресвета Богородице, спаси не. Во себе си го сместила по природа несместливиот, си го носела оној што носи се, си го доела чиста оној што ја храни сета твар, Христа, животодавецот. На беспочетниот Цар на славата, пред кого треперат силите небесни, пејте му, свештеници, и превознесете го, народи, во сите векови. Свети апостоли, молете го Бога за нас. Апостоли Христови, вие кои сета црква со премудроста на Светиот Дух ја создадовте, во неа благословувајте го Христа во сите векови. Свети апостоли, молете го Бога за нас. Откако затрубија со трубата на догматите, сета лага идолска апостолите ја урнаа, Христа превознесејќи го во сите векови. Свети апостоли, молете го Бога за нас. Апостоли, преселеници благи, бдеачи над светот и жители небесни, избавете ги од секоја мака оние што секогаш ве слават. Света Троице, Боже, помилуј не. Трисолнечно, сесветло Богоначалство, еднославна и еднопрестолна природо, Отче, Сесоздателу, Сину и Божествен Духу, Тебе те воспевам во сите векови. Пресвета Богородице, спаси не. Како најчист и највисок престол непрестано да ја воспеваме Мајката Божја, народи, единствената по рождеството Мајка и Дева. Егоже воинства небесная славят, и трепещут херувими и серафими, всяко дихание и тварь. Пойте, благословите и превозносите во вся веки. Егоже воинства небесная славят, и трепещут херувими и серафими, всяко дихание и тварь. Пойте, благословите и превозносите во вся веки. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Помилуј ме, Спасителу, мене кој згрешив, подигни го умот мој кон обраќање, прими ме мене кој се каам и смилувај се на мене, кој ти повикувам, ти згрешив, спаси ме, беззаконував, помилуј ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Илија на кочија носениот со кочијата на добродетелите се вознесе над се земно. Кога кон небото се воздигна, размислувај, душо моја, за неговото вознесение. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Елисеј некогаш со наметката на Илија го раздели течението на Јордан на две страни, но ти, о душо моја, не се причести со оваа благодат поради невоздржание. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Жената Сунамка некогаш угости праведник со благата нарав своја, но ти, о душо, во домот свој не си примила ни тугинец, ни патник. Затоа ридајќи и сврлена ќе беше надвор од брачните одаи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Секогаш на осквернетиот разум Гизиев се огледуваше, о бедна душо, барем во староста, неговото сребролюбие отфрли го, бегај од огнот пеколен и отстапи од твоите злодеја. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. На озие угледувајќи се, душо, двојно лепрозно прокажение на себе си навлече, зашто неумесно мислиш и беззаконија вршиш, затоа остави се што имаш и поитај кон покајание. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си слушнала, душо, за ниневитјаните, кои во вреќи и пепел пред Бога се каеа, и на нив не се угледа, туку полоша се покажа од сите што пред и по законот згрешиле. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си слушнала, душо, за Еремија, кој во јамата со тиња градот Сион го оплакуваше и повикувајќи солзи просеше: Угледај се на неговиот живот плачевен и ќе се спасиш. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иона во Тарсис побегна, предвидувајќи го обраќањето на ниневитјаните, оти како пророк го разбра Божјото милосрдие, затоа ревнуваше против, ревнуваше пророштвото да се покаже лажно. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Си слушнала, душо, за Даниил, кој во јамата устата на ѕверовите им ја затвори, си дознала и за момчињата кои беа со Азари, како со вера пламенот на вжарената печка го изгаснаа. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Ти покажав, душо, се од Стариот Завет за пример, угледај се на боголюбивите дела на праведните, а гревовите на лукавите избегнувај ги. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Судио праведен и Спасителу, помилуј ме и избави ме од огнот и заканата, што на судот праведно ќе ги претрпам. Прости ми пред скончанието со добродетели и покајание. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Како разбојникот ти повикувам, спомни ме, како Петар горко плачам. Како митарот повикувам, прости ми, Спасителу, како блудницата плачам, прими го ридањето мое, како некогаш на Хананејката. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Исцели ги, Спасителу, раните на смирената душа моја, единствен лекару. Стави ми завој и елеј и вино, дела на покајание и умиление со солзи. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Угледувајќи се на Хананејката и јас повикувам: Помилуј ме, сине Давидов, се докоснувам до крајот на ризата твоја, како крвоточивата плачам, како Марија и Марта над Лазар. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Излевајќи ја стакленицата со солзи, Спасителу, како миро на главата твоја, ти повикувам, како блудницата која милост просеше, молитва принесувам и молам прошка да добијам. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Иако никој не ти згреши како мене, благоутробен Спасителу, сепак и мене прими ме, кој во страв покајание принесувам и со љубов повикувам. Тебе единствениот ти згрешив, милостив, помилуј ме. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Поштеди го, Спасителу, созданието Твое и како пастир побарај ме и најди ме мене, загубениот и заблудениот, од волкот грабни ме и јагне стори ме на пасиштето на овците Твои. Помилуј ме, Боже, помилуј ме. Кога ќе седнеш, Судио, како милосрден и ќе ја покаже страшната Твоја слава, Христе. О, каков страв ќе настане тогаш, печката ќе гори и сите ќе треперат пред неумоливиот суд Твој. Преподобна Мајко Марије, моли го Бога за нас. Прослетнувајќи те, мајката на светлината незалезна од раните на страстите те ослободи. Затоа, откако ја прими благодатта на Духот, просветли ги, Марије, оние што верно те величаат. Преподобна Мајко Марије, моли го Бога за нас. Гледајќи во тебе ново чудо, Мајко, божествениот Зосим навистина се ужасна, зашто ангел во тело гледаше и со восхит се исполнуваше, славејќи го Христа во сите векови. Како оној што смелост има пред Господа, Андреј Критски, чесна пофалбо моли се те молам, разрешение од оковите на беззаконието да добием сега, по молитвите Твои како учител на покаянието и слава на преподобните. Го благословуваме Отецот и Синот и Светиот Дух, Господ му пееме. Благословен беспочетен Оче со беспочетен Сину, Утешителу благ, Духу на вистината, Родителу на Словото Божјо, Слово на Отецот беспочетен, Духу животворен и творечки, Троице единице, помилуј ме. И нине и присно и во веки веков. Амин. Како од пурпурно платно пречиста умствена Порфиро Емануилова, во утробата Твоја соткаено беше телото Негово. Затоа те величаме Тебе, вистинска Богородице. Хвалим, благословим, покланяем ся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки, Егоже воинства небесная славят и трепещут херувими и серафими, всяко дихание и тварь, пойте, благословите.